амбасадори се смеат сите, со прст да покажуваат на нас. Срамота е. А заради тоа е, значи, тоа е угледот, значи. Угледот, името. Името. Па, Јордане, е, па, толку наши бе гинеле за името и уште и ден денес гинат, бе. Е, и па сега, а кај е таа, бе? И реков да дојде пред вратата и да чека после 10 минути, дур да ја викнеме внатре. Ѓо, рум сервис. Шо, така гола? Не, бре, не е гола, и дадов послужавник, мистер Џими. Гола со послужавник, а? Ама не е сосем гола, па ти има една врвца на газот. Ами, кој е така, Јордане? Пресврши сега. Македонци сме ние, шо? Шо сме, бе? Македонци сме ние. И ќе се гини. Ами се ќе се гини ако треба за Македонија, бе, Ама како? Толку наши гинеле и ден денес гинат, бе. Браво, бе. И па сега ние ќе се плашиме од една жена. Името е во прашање. И од хероите срам. Срамота е, бе, сега за едно па ќе се жртвуваме, да ја носам. Носи ја нешто, дури Виолета не дошла, што може нешто на брзина да направиме, да спасуваме името. Браво, бе, мистер Џими! Браво! Браво, бе, браво! За Македонија! Браво! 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 Браво, браво! Што сте се фатиле за браво, пуштете го, ќе го искилајте. Стигна, даринг. Стигна, даринг. Е, се ти кажа. Ти кажа да нешто ти спасам. Ти ме заеба, ти ме пикна во оваа беда. Што да кажам? Ти ова трабл ми го намести. Ајде, нешто кажа, зборувај и нешто рецитирај ко преска. Па што да рецитирам? Абе, ко преска, дај швака, дај. О, мис Виолета. Така, тебе. Вашата убавина, така наеднаш светна во собава. Така. Ние среќни со мистер Џими ич да те видиме. Шарап, Јордане! Добро, шарап, еве шарап. А сега пејте. Пејте пред јас да ви запеам. Добре, како може лоем шарап, е, пејте. Така, шарено. Ајде, дарлинг. Јас, јас. Кажвај, која е невестата надвор и шо бара пред вратата наша гола? А, дали, Јордан сега пред малце ми рече дека не била гола и дал послужавник. Да, мислам, имала гајчи. Да, мис Виолета, и дал послужавник. Шо, не го носи послужавникот? О, да, имала. Имала гајчи. Да, имала гајчи, ќе ги клаела гајчите, а не на врвца на газот. Ама, дали, ти знаеш како, ама ова Македонија, мори, многу напред се ние. Ти знаеш како се велело некогаш? Ја знам, во наше време било, тргни ги гајчите да видам газот, ама сега тргни го газот да ги видам гајчите. Ајде, пејте, пејте, остави запеам, пејте, слушам. А ова, ај, ај, ти запеј, јас не знам, ми се тресат ноцете, не знам што да пеам. Ај, ти знаеш, ти. Реално ме ти со гитарата, ај. Пре, пеј сега, рецитирај. Абе, те би од каде знам што да пеам? Е, би од кај знам јас, ева. И од каде што песни сак? Што би имало нешто? Запеам за могила. Не, не, мој за могила. Кажвајте која. Ќе не шутира двата, немој како могила не спомнува. Која е невестата надвор? Ама дали таа е, таа е рум сервис. Рум сервис, ево, рум сервис. Така. Гледате кај сервис, ама за каков сервис? Е, па се, сервис е сервис. О, дали, абе, да, ти, дали рече ти се пиело прес? Е, па Јордан ја пуште за вино. За вино, не би до вино да носи. Ама бе, јас и реков мис Виолета прво да дојде да ме праша. Така. Дали така за југ сакате или така за Сиднеј? Не се, не трчај, бе, мистер Џордан, не трчај. Идете бе, не ти бега бе силката. Ќе ти биди тебе, така за Тополчани. Ама мистер Џими прави нешто, спасај. Ле, сака и мене на бесилка да ме носи. Е, па сега што ти прави? Мене? Ај тебе пишано ти било, зашто јас? Е, оди бе мене. Сега жена ми вдовица да остане. И ти, кај ќе најди бе таја уште еднаш ваков маж? Е, па така е. И ти знаеш колку кошта една свадба сега. Оди, вади ме, ајде. Прави нешто, зборе, ајде. Ама, без сега околу вратот. Да, дали, ама дали, ти знаеш дека Јордан кажуваше дека долу славеле, парти праеле, лотарија влечеле се, парти се пиеле, јаделе, пееле, се соблеквале, пресоблеквале и така утрата, знаеш, од Украина била и не знам, македонски овие рекле, облечи се, та слечи се. А ти, мистер Џордан, оти не си прасен? А, преска бев, бе, мис Виолета. А во шо беше и ти, во келнерка? Не, јас во коњ. Во коњ. Во коњ, ајде, ајде, ајде. А, во коњ, дали, во на Александар Коњов, во Букефал. Да, во тој бев, во Букефал, е. Значи, преска беше коњ, а сега магаре, а? Ја, ја, јас се. А, дали, ама не, Ој, како смееш така да го вреѓаш персоналот тука? Ама дали ти заборави дека сме ние од Австралија, светски луѓе со широки сфаќања? Како смееш така да му речеш магаре? Исто како тебе, какво магаре. И да бидев јас една жена, woman со широки сфаќања, ќе ве шутав двајцата тука. А сега, мистер Џордан, заминувај од тука. Get out, реков! И земи си го рум сервисот со тебе. Одете долу да ја дишате вратата, да, однатре и однадвор. Оти е гола леќете. Да не настини. Understand? Understand, мис Виолета? Еве, ветер со... Shut up! Реков out! Море, не само out, туку и корнер ќе бегам. Стигнав ја сега. Оди бе, идам со тебе. Бегај, бегај. Џон! Џими! Да го испратам Јордан. Џими! Yes, darling. Yes. Кревет. Што? Кревет, реков. Why, зошто, darling? Рече, Украинка со една врвца на газо, а? Са чајче, виж ти шо е Прилепчанка со две врвци. Немој да се нервирај. Привет, привет, привет! Мистер Џими! Surprise! Surprise! Што е, бе, Јордане? Да ти имам тој surprise од твој. И јас да ти имам surprise. Што е, бе? Што е, бе? Сменив, мистер Џими! Што смена, бе, глата да си ја смениш? Ана од на коњот буке да си ја клајш, бе. Што е, бе? Што да